Станува збор за една фебрилна состојба во двата случаја со засегање на функцијата на црниот дроб, со засегање на функцијата на бубрезите, со засегање на коагулационите фактори, значи една тешка прогредирачка форма на болест, која што всушност во основата може да има повеќе различни етиолошки агенси или причинители, кои што со активација на универзални механизми за активација во човечкиот организам може да завршат со идентичен клинички исход, вклучително и фатален, онаков каков на клиниката беше регистриран. Овие два случаја завршиле со фатален исход на растојание од три дена, постои една фамилиарна поврзаност помеѓу истите, па во потрага по заедничкиот причинител на состојбата и беше повикана комисијата за од сите можни аспекти да биде разгледана оваа ситуација. Прогласување на епидемија е надлежност на центрите за јавно здравје. Во моментот можам да ве информирам дека веднаш оној момент кога е поставено сомневање за заемна поврзаност на двата случаи, се веќе искочени на терен епидемиолошки служби и можете да ги контактирате на терен таму каде што се случува оваква ситуација.